Денес имавме чест да подпишеме меморандум за соработка со фондацијата Викимедија. Генерално соработката е почната од порано. Лабораторијата за дигитални ресурси и отворен пристап е формирана 2010 година и од тогаш значи имаме некои активности, а минатата година веќе имавме и конкретни активности, каде што имавме публикување на одредени наслови од нашата електронска библиотека. И тоа резултираше еве со иницијатива да подпишеме меморандум за подолгорочна соработка и веќе имаме планови како од наредната учебна година да почнеме да формираме тимови за креирање на содржини во Википедија, за публикување на други отворени содржини, да промовираме отворен пристап на податоците и така натаму. Сдружението Викимедија Макада, признат огранок на фондацијата Викимедија, која ги финансира сите википедијански проекти низ цел свет. Википедија е енциклопедијата, Викимедија е се друго. Затоа што покрај енциклопедијата, која е слободна, секој може да пишува и секој може да ја чита, а постојат други што ги викаме сестрински проекти, како што се Вики податоци, Вики книги, Вики универзитети и така натаму, на кои се работи за да може да се збогатува слободното знаење. Фондацијата се наоѓа во Сан Франциско и таму се наоѓаат и сите сервери на кои се, од кои се зрачат овие интернетски страници. Бенефитот за двете страни во секој случај е оној што сите луѓе ќе го имаат како корист. Ајде да ја направиме Википедија на македонски јазик место на кое може да се прочитаат сигурни и точни податоци. Тој дел имаат сите јазични Википедии проблем, морам да кажам, затоа што луѓето повеќе ми напишуваат отколку што има доволен број на луѓе кои може тоа да го проверат. Ние сме помала јазична Википедија на македонски јазик, меѓутоа сепак се трудиме да провериме се што се запишува. Кога некој еве вие на пример ќе влезете и ќе напишете нешто, ќе додадете информација или ќе избришете, тоа нема да биде видливо за целата популација се додека не го провери или да го одобри некој од тие што има таква алатка и можност тоа да го одобрат. Така да се надеваме дека ќе ја направиме Википедија место каде што има само точни информации. Благодарам.